أستغفر Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wa sallam во многу прилики објаснувал кои дела се вредни. И често пати Muhammed sallallahu alaihi wa sallam давал различни одговори зависно од ситуација. И тоа е доказ за неговата остроумност, памет, разбирливост, познавање на ситуација и слично. Во хадис Бухари и Муслим беше прашан пејгамбер салаллаху алейхи ва саллем ан афдалил аъмал, кое е највредно дело, кое е најсакано дело кај Аллах азза ва джелле? Рече Мухаммед салаллаху алейхи ва саллем as-salatu ala waqtiha. Рече намазот во неговото време. Thumma ayyu ya Rasulallah. После беше прашан, после намазот, кое друго дело е вредно и сакано кај Аллах? Рече пејгамбер салаллаху алейхи ва саллем биррул валидейн, доброчинство кон родителите. Потоа беше прашан пак, кое друго дело е вредно, ја Расулаллах? Рече ел джихаду фи сабилилlah. Рече борба на Аллаховиот пат. Овој хадис е муттафакун алейх. Бележи Омер ибн Хаттаб радијаллаху анху дека суиле небију алейхи салату вассалам, дека бил прашан пејгамбер Мухаммед салаллаху алейхи ва саллем ејул амали афдал, кое дело е највредно, кое дело е најдобро да го направи верникот, муслиманот, со кое дело ќе има голема награда кај Аллах џелле џелалуху. Па Мухаммед алейхи салату ва салам одговори: идхалука ас-сарур аля муъмин, да внесеш радост кај муъминот, кај верникот, да го развеселиш на муслиманот. Потоа ешба'ате џау'атаху, да го нахраниш ако е гладен. Ау каусауте урјаху, или го облечеш ако има потреба за облека. Ау кадејте хаџетаху, или да му ја завршиш, исполниш некоја негова потреба. Овој хадис го бележи имам Табарани фил Аусат, во една книга Аусат, а шех Албани рекол дека е добар хадис, потврден од пејгамбер алейхи селам. Сега овој хадис објаснува кое е највредно дело во дадена ситуација, кое дело има голема награда кај Аллах џелле џелалуху. Бидејќи еден од нашите претходници по име Јахја ибн Муаз рекол: твојот однос кон другиот човек нека биде на следниот начин. Твојот однос кон другиот нека биде на следниот начин. Ако не можеш да му помогнеш, немој барем да му одмогнеш. Ако не можеш да го развеселиш, немој да го растажиш. И трето, ако не сакаш да го фалиш,
barem nemoj da go kudiš. Vidi go сега ovaj odnos obvrska na jedan čovjek kon drugi od čovjek. Ako ne možeš da mu pomogneš, barem nemoj da mu odmogneš. Ako ne možeš da go razveseliš, barem nemoj da go rastažiš. Ako ne sakaš da go fališ, barem nemoj da go kudiš.